Добро вечер, почитувани слушатели. Вие го следите најновото издание на емисијата Филибастер. Наш вечерашен гостин е Богдан Илиевски Бетмен. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Одамна не сум бил во радио и пријатно е да имаш работено во... Да, имам и работено во радио. Од 16 години мој уште во Супер Радио во Охрид, сум водел топ листи, сум правил спортски емисии, сум правил емисии за филм и така натака. И многу го сакам радиото како медиум. Меѓу другото затоа што ти овозможува еден посебен свет медиумски, различен ли од телевизија, многу поразличен од портали, посебна димензија, сакам да кажам. Например, вака, добро вечер, ги поздравивме слушателите, надвор е уште бел ден, ама радиото ти го овозможува тоа исклучување од сето друго зуење медиумско, од тие напади со слики, напади со бомбастични наслови, малце фокус на преубавата музика која што ја нуди ова радио конкретно, го слушам секојаш кога можам, и поголем фокус на оно што имаме да го кажеме, па се надевам дека нема да бидеме досадни за публиката. Вака, Богдан, ај за... Има милион теми на кои што би разговарале. За среќа или за жал, многу теми. Повеќе за жал. За почеток, за оној настан, за оној протест, што се случи вчера. Масовен протест кој што толкава бројка на луѓе немаат излезено со години во државава. Легоа да дадат поддршка на уставобранителите, кои што се затворени во казнено-поправните институции, кои што се обвинети за тероризм. Осудени, не обвинети. Обвинети и осудени, да, за тероризм. Вака, моите впечатоци, кога ги споделам од вчера, прво беше еден грандиозен, преубав собир на искрени, чесни и посветени граѓани, кои што докажа и покажа, сега и во меѓувреме имало некои убави собири, протесни маршеви, но конкретно вчера како да оживеа енергијата, онаа преубава енергија која што граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и сите незини поддржувачи ја ширеа, ја мултиплицира во текот на сите оние 60 дена пред немилите настани на 27 април 2017 година. Буквално се подсетив на нашите протести, кои што 60 дена беа најмирните на свет. Нема да сгрешам ако кажам, така и ги започнавме, така продолжија, така тера седо оној четврток на 27 април, кога нештата излегла од контрола, испровоцирани од повеќе страни, од повеќе фактори, повеќе сили, кои што ја се уште пример, ја неам комплетирано целата моја слика за да дадам оцена што мислам дека се случило, но оно што го имам како комплетен впечаток и факте, посебно со искуството и моето, низ судските лавиринти, низ малку затвори, малку домашен притвор, отприлика година дена траеше тој период, оно што го имам како комплетен впечаток е дека никако не може да стане збор за некакво терористичко загрозување на уставниот поредок, при што членот 313 од Кривичниот законник кажува дека тука треба да постои предумисла, значи некаква координираност, поврзаност, некаков план, пеколен план на луѓето, така пишуваше во нашиот обвинителен акт, кој што, нели, заврши на суд. Иронијата е дека со 90% од нив, мислам секој меѓусебно, се запознавме на денот на за повеќето беше тоа апсење од дома. Јас сам се пријавив на суд, бидејќи не бев на адресата на која што ме побарале, кога дознав дека ме бараат, отидов на суд. И овој мој впечаток дека не е личен и субјективен, беше потврдено токму вчера и масовноста на овој семакедонски собир, иницииран, организиран од македонците во диаспората, поддржан понатаму од бројни политички и неполитички ентитети во Македонија. По моји проценки, околу 30 000 луѓе сигурно имаше
на протестот, а моите проценки се базирани на искуство. Значи, отприлика знам што зборам околу бројноста, а предпоставувам дека таа ќе беше може би и дупло поголема, доколку не беше актуелна, најактуелна и страшна тема пандемијата, ризикот од заболување, оние мерки са, внимавање, држање дистанца, сите други протоколи и така натака. Така да, како заклучок, енергијата која што постоеше во времето на протестите на Заедничка Македонија не исчезнала, не се изгубила, таа е во секој еден искрен и чесен поддржувач на таа иницијатива, односно на оно што таа го представуваш. Таа иницијатива не се само пара луѓе, не знам, јас, Борис Дурло, покојната Елена Мисиркова и Владо Јовановски како еден од поддржувачите, како Ванчо Петрушевски, исто така, Бог да го прости, сакам да го спомнам, да не го забравиме, преубавиот актер и голем патриот. Да, таму беше цела плејада авторитети во држава, кои што на некој начин после сите се најдовте под најразлични форми на притисок. Па да, тоа е точно. Покрај нашите судски гњаважи и соочувањето со затворски казни од 10 години нагоре, многу луѓе кои што се дрзнале во наводници, ке кажам, да се појават на нашите протести во тој период, понатаму биле мета на разноразни притисоци, што на работното место, што нешто во врска со бизнисот кој го работат, биле станале неомилени за телевизија, биле исклучувани од разноразни проекти, значи не баш најдемократски капацитет покажале бројни чинители во тој период. Да не зборувам за самиот случај, за лудата конструкција во обвинението и уште полудата пресуда, наградена со место во Уставниот суд за судивката и со позиција шеф на обвинителство за обвинителката. Но, што, она една немногу стара, но популярна изрека дека вистината е како шило, кој што, нели, некоја кажувале со подсмев, некоја кажувале искрено, верувам дека како шило вистината и за 27 април проби на површината и затоа може би 4 години требало да поминат, во кој што 4 години континуирано имало луѓе кои се бореле, сме се бореле да ја презентираме нашата страна на вистината. Знаеш, Предрак, веднаш по настаните беше исклучително непопуларно било кој да помисли дека е возможно да каже некој не добар, туку не толку лош збор за сите нас. Бевме сатанизирани, етикетирани, маркирани како најголемите злотворници, криминалци, зломислечки луѓе. Да, па станавме терористи на 29 април 2017 година, малтене. Тогашниот портпарол на денес владеачката партија СДСМ Петр Шилегов на пресконференција го соопшти буквално делото. Рече дека тие имаат сознание, докази и така натака за елементи на кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок. На магичен начин таа негова пресконференција се преточи во обвинителен предлог, понатаму во обвинителен акт, во 7 месеци по тој ден и понатака отприлика остатокот македонската јавност добро го знае. Но, после еден многу долг период и во кој што период се појавуваа факти, се не зборуваме ние за наше лично мислење во смисол јас ке се бранам себе си, ти си ми другар, па ке ме браниш мене, него имаше факти. Пример, еден сведок со 4 различни верзии на настаните. Неколку пати да... Клучен сведок, цитирани во пресудата во првиот случај и врз една верзија негова се темели по голем дел од вториот случај за така наречените организатори. И јавноста дознава дека има 4 различни верзии, кои што 4 различни верзии имаат некои точки во кои што клучно се разликуваат една од друга. Значи во една видел еден човек, во друга не видел друг човек, во трета видел некои тројца, во четвртата други тројца и така натака. Значи работи кои што укажуваат дека неконзистентноста на приказната на овој сведок кој што го прегрнале буквално во огромни наводници ослободените судски институции да име носечки столб на таквите луѓи
конструкции и пресуди. Патем се работи за човек кој што не е прв пат на суд, има и дури иронично историјат на вакви сведоченки, што денес кажува едно, за неколку години кажува нешто сосема друго и се темелеле пресуди на такви искази. Тоа е срамота, без оглед кој да го правил и во кое време да го правил и кој да го иницирал тоа. Но јавноста не остана нема и глува на сите овие факти кои што само ја подкрепува нивната интуитивна предпоставка дека на 27 април немало смислено терористичко загрозување на уставниот поредок на Република Македонија, дека казните се драконски, дека се страшни и токму затоа луѓето излегоа да побараат, излеговме да побараме правда за неправедно осудените. А таа правда би значила дали реотворање на судскиот процес врз основ на има таму. Тоа ќе ве запрашам, кој е патот до правдата? Затоа што ако го земеме во глобала целиот случај, покрај оние искази кои што беа менувани, информациите кои што излегува, а требало ете да има, да ги има само обвинителството, тие ги објавуваа на пресконференција од Социјалдемократскиот сојуз. До мора да признаеме дека тоа беше голема PR стратегија која што помага и дел од медиумите преку кои што беа лиферувани одредени информации за да биде креирано одредено мислење во јавноста за полесно да биде спроведена оваа одлука и да бидат обвинети сите за тероризм. Точно така, види, кај нас судењата се одвиваат долго пред да започне процесот и започнуваат во медиумите и најчесто за огромен дел на луѓе завршуваат таму. И кога ќе има една... Јесто одма пред осуда? Да, одма, моментално. Имаше некои лажни информации дека МВР барало наше притворање, неколку дена беше тоа по настаните, се испостави дека се тоа лажни информации. Но што тоа значи во моментот? Нели, ја подхрануваш ти јавноста со такви лажни, фалсификувани, можем да кажем, извештаи дека МВР барало некакво апсење, некаков притвор, за да луѓето влезат во оние кои се склони, кои имаат потенцијал да веруваат на таа страна од приказната и да бараат, не знам, вакви казни, онакви казни, буквално осудени пред судење. Не знам колкав дел од тие луѓе кои што не судеа пред судење земале да изгледаат барем еден наш од тие 60 протести или протестни собири, бидејќи во работните денови беа маршеви, но за текот на викендот правевме алтернативни настани, како на пример настан во парк со родители и деца кои што ја црта на тема Македонија, пеа паркети од Битола, Данијел Кајмаковски беше на еден од тие настани. Сакам да кажам, не имавме алтернативни форми на делување. Дали изгледале како што ние зборувавме, што порачувавме, че во 60 дена начело на колоната на Заедничка Македонија се нашле и велосипедисти, се нашле каратисти, се нашле играорци, се нашле мајки со деца. Редовно на секој протест имаше по неколку мина луѓе кои што ете за жал се во инвалидски колички. Меѓутоа бе едни од најредовните на протестите и тоа беше, не знам, една сцена која што буквално не ми давала мене изговор, ако некој ден си помислам, еј, не е толку едноставно, знае да е и напорно секојдневното ангажирање околу организирањето и смислувањето на секој еден ден, како да е што покреативен, како да на каков се поинтересен начин ја пренесеме нашата порака, како да ја расшириме што повеќе нашата порака. И на сето тоа, на сиот тој наш труд, да бидат што попозитивни во смисол на пораките кои ги праќаме, на перформансите кои ги правиме, а јасни, недвосмислени и цврсти во однос на нашите барања, бидејќи ние одговорницата ги представувавме сите во денови и по 150-200 илјади луѓе низ целата држава. Ке во едно 50 места во Македонија во некои денови се протестираше. И оние кои што земале да ги судат тие протести после настаните, немилите настани на 27 април, кои што не требаше да се случат, верувам дека немале представа за целото движење на Заедничка Македонија, туку едноставно не им се допагало од нивни лични причини, веројатно затоа што нашите барања не беа во корелација со интересите на СДСМ во
во моментот и ете навивачите, некои навивачи на СДСМ во тој момент не се осмелиле да ја видат приказната и од другата страна. Ама, верувам дека дел од нив беа вчера на протест. Бидејќи, просто им станало јасно дека и така наречениот измислен тероризам на 27 април е уште една лага во низата на лаги. Дали ќе тргнеме од по онаа линија на некрофилизам и манипулирање со граѓаните за дека ќе сме ја дознаеле вистината за Тамара, Смилковско е зародиво населе Никола Младенов, Мартин Нешковски, што беше случај со тоа? Па, беше презентирано тоа по начин, боже ми, има некоја друга вистина која што злата власт тогаш, нели, небањатите во Мировција кријат од народот, за да 4-5 години подосна дознаеме дека баш да, и нема некоја друга вистина. Да, беа одбирани внимателно зборовите, да вие ќе ја дознаете вистината. Да. Заев во ниједен момент не каже дека тоа што се случувало предходно не било вистина. Само се потврдија. Не секогаш. Најчесто, Монструм... најчесто беше така, но не секогаш. Во случајот со Монструм, човекот зборуваше дека има невини луѓе кои што се во затвор и дека ако ја кажат, ова се изјави за... И за еден ослободи. И за германски невини луѓе, не невин човек. И ако ја соопшта целата вистина дека има граѓанска војна и немири. Каде е граѓанската војна и немирите. А тоа се изјави дадени во релевантни медиуми, во некој германски вестник, имаше една емисија во за ми се чини некој српски медиум беше интервју, нели? Така што да се трудеа да ги бираат зборовите, но во ниту еден момент не се обидоја да ја разјаснат ситуацијата и да кажат дека работите не се такви какви што ги пренесува нивните спотери по социјалните мрежи денес, некој ги нарекува ботови и така натака, јас ги нарекувам спотери, луѓе кои што ја преджвакуваат и ја пренесуваат пораката, кои што на секоја таква грда инсинуација дека постои некаква друга вистина од онаа познатата, ја засилуваат таа порака по сите можни социјални медиуми или конвенционални медиуми, дека ете нешто е скриено, нешто се крие, пропратно филувајки ја приказната со некакви рекла казала разговори од по слушнати на масите по кафулинијата, дека на пример во случајот Монструм имаше такви моменти на кои што се осврна обвинителката Фатиме Фетај многу чесно на денот на завршните зборови. Се криво седи право зборува. Ја за Фатиме Фетај можам да кажам 100 други работи со кои не се согласувам, ама во Монструм се одважи, направи нешто што веројатно не мораше да го направи, но го направи и затоа мора да и се оддаде признание. Ама со сите тие работи јавноста беше хранета годините наназад и не изреагира сегашната власт да ја дообјасни ситуацијата и дека не биле толку наивни тие работи, туку дека се работело на засмислено манипулирање со емоциите на граѓаните, говорат самите бомби, кои што на вистина дознавме дека биле и сечени, и лепени, и монтирани, и така натака. Тоа го дознавме во неколку наврати, пример бомбата за Мартин Нешковски. Имаше случај кој што во универзалната сала помпезно се најавуваа некакви бомби, беа пуштени некои разговори во кој што се спомнуваше семејството на покојниот Тоше Проевски. За работи кој што после, нели, со факт-чекинг се докажа дека не се такви како во разговорите. Но нели се во универзална сала, собрани тука луѓе, фокусот на јавноста е чинишке објават разговор во кој што двајца луѓе се договараат да скинат некои кочници. Тоа не се случува, него пушташ нешто во кое што е спомнато семејството на Тоше Проевски. Емотивна манипулација и врвот, најогавното нешто, најгрозното нешто беше спотот Тешкото во кампањата на СДСМ 2016 година, во кој спот имаше сцени од погребите на децата од Диво Населје, сцени од погребите на загинатите припадници на полицијата на 9 мај. Класична некрофилија. Односно, злоупотреба на вистински трагедии, не само злоупотреба, него и манипулација со фактите, манипулација со вистината, лажење на луѓето дека имало некоја друга вистина. Семејствата на децата од Смилковско езеро кажуваа што на приватно им зборувал премиерот. Да, има сведочење. Значи, има сведочење. И сега, неколку години подосна, пупу не важи. Не се сеќавам дека сум рекол такво нешто, не се сеќавам на ова, не се сеќавам на она. Епа,
И тероризмот на 27 април е нешто на кое што еден ден некој нема да се сеќава. Јас искрено верувам во тоа, бидејќи знам дека не е така. Сите други може да ми веруваат, да не ми веруваат. Мене ми е и совеста чиста, но и мотивот голем, бидејќи знам. Знам што сум видел, што сум правил, што сум слушал, како сум действувал, дали некој ми рекол нешто, дали никој не ми рекол нешто. Знам. Терористичко загрозување на уставниот поредок е фраза која што првпат ја слушнав кога бевме нели притворени. Терористичко загрозување на уставен поредок сум гледал на филм, а не сум го помислил во живот. Јас добро знам што значи влез во собрание. Многу добро знам, не сум правно неписмен човек. Мојот покоен татко беше судија адвокат. Мојот дедо беше судија адвокат. Знам што значи влез во собрание. Нема теоретска возможност да јас сум учествувал во било каков план за влез во собрание. И во тие 60 дена, на нас, не само јас, тоа го тврдам и гарантирам и за Борис Дамовски и Игор Дурловски, морам да го спомнам и Владо Јовановски, кој што па не беше дел од иницијативниот одбор на Зедничка Македонија, но бидејќи е популарен лик, стана дел од приказната и беше притворен, исто беше исто време колку и мене, 13 месеци во затворски и кукен притвор. Едноставно, вистината мора, ако не целата, барем поголеми делови од незе, да дознаеме еден ден. Викам, ако не може целата, бидејќи не знам дали ќе имаме таква прилика. Не знам, бидејќи не ја знам, не знам до каде оди тоа, не знам колку е голем, не знам каков е планот кој што постоел, некаков план постоел, која била крајната цел, не можам да си одгатнам. Не можам, не ми е здраворазумски кочници имам размислувајќи за тоа што се случи дента во собранието, што беше иницијална каписла да дојде до тие немили настани, ситуа се случи на еден нелегитимен начин. Ние од тој момент во држава имаме нов неуставен поредок. Тоа е што трае до ден денес, можеме да го видиме тоа и денес во собранието. Тоа е што на половина од пратениците не им се дава право на збор. Тоа е точно, тоа е точно. Еве, околу самото обвинение таму се спомнува моментот на пеење на албанската химна како еден од тригерите. При што во првиот случај се инсинуираше, нашиот случај првиот, вториот е овој кој што се уште трае за така наречените организатори, дека и тоа било некаков дел од сценариото, во смисло дека тогашниот председаваш со седницата преку ред му дал збор на пратеников од Беса, заборавив како се викаше, Зекирија Ибраими, да ја испе албанската химна. Прво логично прашање, ако преку ред му дал збор, знаејќи дека овој ќе ја пее химната, значи бил дел од големиот план. Зошто не бил во случајот? Не беше ни за сведок викнат. Јас не сакам тој да бил во случајот, му се радувам што не, бидејќи верувам дека не било тоа планирано, него излегол и испел химнат. Дека направил лош, многу грд гест во однос на редот во собранието и во таа наелектризирана атмосфера кон граѓаните кои што протестираат, направил. Сите бевме негативно вознемирени кога дознавме дека тоа се случило. Не бидејќи е албанска химна и норвешка химна да се пеела, не смее да се пее, освен ако не е при некаква официјална церемонија, кога имаш гостин и така натака. Тоа буквално јас го гледав како провокација, меѓутоа никако некаква смислена провокација. Може би треба така да се гледа, но гледајќи го човекот вака по медиуми, и како сведок во вториот случај, при што повторно не го викна обвинителката туку одбраната. Верувам дека немал намера да учествува во нешто што накрај ќе се развива и ќе ескалира со многу немили настани во собранието, со повредени пратеници, со некој со еден со нели потешки повреди, фала му на Бога што е жив села. Но самото тоа, неприсуството на тој елемент формално во обвинението, а како може да е тригер за настаните албанската химна, како што тврди обвинителката, ова што ја пеела не е во случајот. Само еден пластичен пример покажувам. Понатаму, загрозување на уставниот поредок, според мене, ево, јас сум лаик, да речем, архитект сум по професија, не, помалку го познавам и правото, но загрозување на уставниот поредок веројатно се прави преку кршење на уставот. А дека уставот бил скршен, зборувам и за конкретниот ден, не за сите оние години подосна во кои што ние во многу наврати имавме загрозување на
уставниот поредок преку парламентарно насилие. Но не онакво со каде што со тупаници, со триподи од камери, гневни граѓани фрлаат по пратениците. Нешто што милиарда пати сме го осудили, уште милиарда пати ќе го осудиме. Но тие кои што ги ја бараат таа осуда, ниту еднаш не кажале осудителен збор за парламентарното насилие, кое што се случува кога ете пратеници не смеат да ја образложат интерпелацијата која што ја поднеле, не смеат да го напаѓаат министерот за внатрешни работи. Кога пратеници не смеат да ги кажат аргументите поради кои што би гласале против доверба на премиерот на владата. Парламентарно насилие, кога се измислува европски знаменца и за закони од типот... Да, но тоа беше нотирано и во извештај на Европската комисија. Да, беше нотирано, ама тие си го тера магарето, народски кажано. Тренирано убаво магаре и тоа со европски пари. Значи, парламентарно насилие и кршење на устав имало многу пати. Врвот на врвовите е веројатно гласањето за промена на уставното име на Република Македонија. Врвот на врвовите. Тука имаш комбинирано парламентарно насилие со судско обвинителско насилие. Тогашните соучесници во обвинението, или не знам како да ги наречам, пратеници, од дома беа влечкани буквално, магично им престануваше купниот притвор. За мене потраја до крајот на декември. Но тие магично им исчезна, нели, за да гласаат во собранието. При што, како да ви кажам, нито една иронија на животот. Дека во тој еден грд конструкт, на крај нивното гласање, беше поврзано, предпоставувам, со амнестијата која што се случи. И ете, јас сум на слобода денес, затоа што некој веројатно смислил план дека ќе направиме ние се случај со вакво обвинение, терористичко загрузување на уставен поредок од 10 години нагоре затворска казна, и главен таргет ќе ни се пратениците, 6 беа правично во случајот опфатени, кои што ќе ги стискаме зашто еден ден ќе ни треба за да го менуваме името на Македонија. И покрај пратениците, дај се, ако имаме пратеници, ќе ги имаме и овие кои што го воделе движењето за заедничка Македонија, пак имаме од МВР некој, овие постапил, овие не постапил, во тие од МВР и Абдулфета Алини, човекот кој што го спасува за еден села. На ниво на причина за психијатриска обсервација е да тврдиш дека човекот кој што го спасува села имал смислен план со сите други 35 првишно луѓе опфатени со обвинението. Нема никаква допирна точка по многу основи. И се наместо ти, ако си утврдил некаков прекршок да го гониш вработениот во МВР за непостапување или за, не знам, злоупотреба на службена должност, ептен карикирам со, или некоја дисциплинска постапка на работа да му се води, ако се утврди дека не направил нешто што треба да направи. Мислам дека тоа несторување постои некаде во некои... Да направиш нешто со несторување, односно да предизвикаш нешто со несторување. Не сум сигурен, но и да постои, да не постои. Сигурно има точки по кои што ти може да ја расветлуваш вистината и да откриваш кој, што и зошто правил. Наместо да го правиш тоа, ти топтам правиш едно обвинение за 30 кусур луѓе, дека сме терористи. Пресудата, нели нормално, во периодот на промена на името, на судски рочишта по 10, 12, 15 сати, 3 до 4 пати неделно. Обвинителниот акт, колку страни беше? Колку стотици страни беше? Не, обвинителниот акт, да. 3,5 страни. Тие стотиците страни, знаеш ти шо се? Генерали. Дај Боже да беше стотици страни, па ќе можевме да читаме некоја сериозна теорија на случај. Можда не беа ни 3,5, можда беа 2,5 страни. Сериозно. Обвинителниот акт, не знам кога смее тоа да се извади во јавност, да се презентира, јас би го анализирал запирка по запирка. Бидејќи конкретно делот за мене, ме цитира обвинителството во една од, не знам, 100 реченици кои што сум ги кажал дента, но барем ми ја пренесува цела и тврди дека тоа било повик за насилство и така натака. На крај на ден тоа е вербален деликт, дури и да бил таков, а не е таков, но тие така се го толкуваат. Но вербалниот деликт од, не знам, 50-та година е исфрлен од, ми се чини, 50-тите години на минатиот век, како одрас на тоталитаризмот, нели? Не смееш да кажеш
не смееш со говор да сториш во тоа време, нели, повредан имиджот на култот на личноста на тоталитарниот владетел во комунизмот, ама некои навики очигледно им останале на обвинителите од тоа време. Но огромна иронија има во делот на во обвинителниот так делот каде што го товарат Борис Дамовски. Него му е земен почетокот на реченицата, кажува кај што денес треба да се собереме барбарбар. Па има три точки во обвинителниот акт и после остатокот од реченицата. Повикајте ги вашите пријатели, браќа, сестри, нест, да дојдат тука. Тие три точки буквално ја исекле реченицата. Ако беше ова разговор од бомбите на Заевке, беше исечен тој дел. Обвинителката ставила три точки, а јас ја читам вака реченицава и знам дека овде имаше уште нешто. Бидејќи ние и откако дознавме дека избран Тала Џафери, од говорница повикувавме да има избори. И кризата да се реши на избори. Кај мене тотално го игнорирала тој дел, бидејќи рекла, ова не ми користи, ке си го користам јас ова другово. А кај Борис Дамовски, трите точки се, цитирам, мора да ги послушаат нашите барања, мора да излезат на избори. И Рускоска, пишувајќи го обвинителниот акт, ако таа го пишувала, ставила три точки, затоа што е глупо да тврдиш дека има обид за нарушување планско на уставниот поредок, а човеков повикува на избори. Тоа е Борис Дамовски. Владо Јовановски. Цитираат нешто што го гледаат на снимка, во тек на судењето видов и каква е таа снимка, од новинар на МТВ снима од надвор од ходникот внатре во салата и се слуша секој трет збор на Владо и овие си паќаат некаква реченица прават, кај што наводно Владо од говорница рекол овие одвратни пратеници. Владо се побуни, рече, во живот не сум го искористил тој збор, јас реков овие одметнати пратеници. И понатаму кажува што кажува. Не повикува на насилство, напротив, него го знаете Владо и како го знае јавност и како карактер и како енергија. Владо е синоним за ненасилен човек. Синоним за ненасилен човек. Но овие смислуваат, врзуваат некаква реченица, му менуваат зборови во реченицата и тоа е обвинението за Владо. Игор Дурловски. Нема цитат на нешто што тој го кажал, повие ке го сомнича дека со тоа ја вознемирувал, распалувал толпата народ. Туку дека ја пел химната и имаше во тек на судењето еден невероватно комичен момент, кај што Курто Дудуш, градоначалникот за кој што се појавија снимки дека тепа луѓе во својата канцеларија, сведочеше дека... Човек кој што не одговараше за тоа. Да, не одговараше за тоа. Сведочеше дека, цитирам, бар рече мислам. Мислам, вика, дека го видов Игор Дурловски, како ме виде мене, ме забележа мене и им рече на два тројца да дојдат и тие ме турнаа со рамо, некако. Но, ке повторам, рече Дудуш, мислам. Фала му на Бога што два пати кажа мислам, може би совеста барем толку го печела, може би, не тврдам. Бидејќи, ако не кажеше мислам, верувам дека судот, да, ке го земеше како факт. Тие земале како факти едно од четири верзии на човек со историјат на лажни сведочење на суд. И дека и Курто Дудуш ке го земеа како факти, и дека, не дай Боже, и Игор ке беше денеска во затвор. Но, за другата комика на таквото тврдење, дека Дурловски го препознал Курто Дудуш, бидејќи со тоа се бави Игор по светот, кога оди да пее во Хонг Конг на опера, гледа кој е градоначалник на некоја општина во Македонија и така си го памти човекот за еден ден ако го види. Мислам, надвор од умот. Но веројатно некој може би му кажал на додушеј пушти два збора за Дурло за да имаме материјал за обработка, ама овој рекол мислам затоа што ете може би тогаш на суд не сакал да лаже. Така да обвинителниот акт се состои од такви работи, конкретно во делот на нас, и е така на две-три странички. Не е тоа Војна и мир или Тихиот Дон, него на две-три странички се објаснува сиот тој тероризам. Се друго, вака, која ќе видиш дебели листови, тоа се име, презиме, роден на, и ти пишува пример. Генерали и поврзани со судот. Кога си притворен, па му се продолжил затворскиот притвор, па кукниот, па мукниот, па... Мислам, и доказите.
бројот, листата на, на докази има, од кој што повторно не произлезе ништо, па мораше да се активираат нели овие дежурни сведоци на судскиот систем во Република Македонија. Но, ете, види, ова не може да остане вака. Само, дали годинава ќе се разјасни, дали до година, за 2, 3, 5, 10, 15, не знам, еден ден ќе се, се разјасни. Некој ќе прави документарни филмови за ова, некој може би ќе сними филм за ова, некој може би судски ќе се позанимава со ова. Меѓународна арбитража? Меѓународна арбитража, доколку е можна, јас на драго срце би ја прифатил. Но, затоа што но на некој начин, нашите судови и обвинителство нема да го побара. Знам, ама еве, на некој начин почна таа меѓународна арбитража. Например, судот во Шведска за еден од обвинетите, кој што не, не беше достапен за наши органи, кажа дека според нивниот закон, ова е политичко дело. Има политички азил, има тој. Има политички азил, да, бидејќи судот во Шведска го оцени ово обвинение како политичко дело и кај нив најдоа некој најсродно со 313 терористичко загрозување, кај нив го нарекувале бунт. Бидејќи политичко дело, му дадоа политички азил на човекот. Но ако меѓународна арбитража потемелно влезе во сиот овој процес, од креирање на обвинение до терање на процесот, така натака ќе биде не шлаканица, него метеор ќе падне врз правосудниот систем во Република Македонија. Да ве подсетам, една одлука на судивката заврши на некој од тие официјални блогови на Универзитетот Колумбија во Америка, тој дел од онаа Ivy League група на најелитни универзитети. Стануваше збор за еден ден во постапката кога ги казни сите наши адвокати со дебели парични казни. Одлука која што потоа беше и поништена од Уставниот суд на Република Македонија, каде што пата АДН се судивка, бидејќи знае да носи одлуки што Уставниот ке ги поништи. Ова е со, нели, за жал цинизам. Кажам, но само како уште една скица од реалноста која живееме. И тој ден, се ова ке е малце оптоварување со правни формулации, но се случи нешто пострашно на суд. Но накрај некако спасува ситуација. Та, не само што ги случи од рочиштето и казни, него ако добро се сеќавам, ги исклучи од судењето. Односно во тој момент на нервоза, кога адвокатите се побунија за лошите услови во старата зграда на, на кривичниот суд, навистина се изнервира судивката и ги исклучи од судењето. По моје сваќање тоа значеше дека веќе тие не може да ни се адвокати. Не може да застапуваат. Да, па после некако така веројатно се смирија нервите малку. Повторно се веројатно се прекрши некоја процедура, се видоизмени таа одлука и така натака, но на крај заврши на еден од официјалните блогови на Универзитетот Колумбија во Америка. Така да, еве, ова се два мали допири со тоа како веројатно би изгледала меѓународна арбитража во еден ваков случај, да не зборувам за оние докази кои што од страна на обвинителството не биле понудени на одбраната. А должност е на обвинителството тоа да го прави, тоа е должно, бидејќи ја представува државата, да ги изложи сите факти кои ги има, вклучително и оние кои не му одговараат на, на самото обвинителство. Ако веќе е решило да тера, да тера случај, иако има и докази кои што докажуваат дека случајот не е таков како што го замислили. Но должно е да им ги даде на адвокатите, тоа е еден од начините како може да се дојде до реотворање на овој случај, ново судење. Ако има меѓународна арбитража за трите точки исечени од реченица, среде реченица во официјално обвинение, може да замислиме што ќе кажат. Ако има меѓународна арбитража и делот кај што јас зборувам дека мора да има избори, дека ова ќе заврши на избори, дека на изборите овие внатре во парламентот кои што се ги изведуваат нешто ќе си поминат многу лошо, а тоа не е земено предвид од обвинителството, не знам што ќе каже меѓународната арбитража и за тоа. Ако па има арбитража за кафанските муавети на некои луѓе во околу судот, конкретно за Дурловски, кој што рече ако пењето химна е тероризам, е греф, јас ке го повторам тој греф, коментирале некои луѓе дека, аха, ке види тој, ми се прави ово дека ако било греф, в смисло, ке види тој што ке го снајде на суд. Ако има меѓународна арбитража за, повторувам, ова се кафански муавети, но од сериозни луѓе. Ке се потврдат едни други информации дека ете имало одредени нарачки од политички институции.
Не знам да ти кажам, мене ми е тешко да... Говорам и за онаа форма на притисок. Не, да, ти ќе направиш нешто, го... Не, нема, ја знам за... За тоа ќе бидеш помилуван и... Да, ма, добро се, тој е. Ја знам за таа форма на притисок, ти знаеш, целата јавно знае. Знаеме. Да, меѓутоа... Да, меѓу корено на притисокот е важно. Види, не може да се абсолвира, да се анализира, пардон, таа ситуација само од аспект, еј, овие тројцава за да си ја спасат главата, гласа не по обезбеди амнестија. Власт. Е, но... И тоа треба еден ден да се претучи во обвините на нас. Да, но се согласувам, но коренот на тоа е во начинот на создавање на обвинението, бидејќи за да дојдат овие во ситуација да, според нивниот меродавен систем, си спасуваат своја, а успати некој други, меѓу кои мојата глава. Јас, како ви кажам, тоа го знам, живеам со тоа и затоа ја сакам да се расветли овој случаен ден. Но не може да кажеме дека действието почнало во 5 за 12, при што во 12 биле пуштени од притвор и во 25 гласале. Не, започнува дента кога е направено ова обвинение со оваа драконска квалификација. Обвинителката треба да каже, може би еден ден ќе каже, зошто го направила така. Но официјалната верзија ја знаеме и не држи никаква вода и логика. Него може би еден ден во некоја постапка вистинските причини ќе ги каже. Дали 7 месеци патувал донезе гласот на Петр Шилегов, кажа на 29 април, со членот 313, зошто ги игнорирала доказите кои што се од корист на оние луѓе кои решила да ги обвини. И така натака, и така натака. Да, еден ден сето тоа мора да се дознае. Ако не кажат од обвинителството, веројатно ќе кажат некои други чинители. Може би овој нивниот дежурен сведок утре ден ќе се свести или може би ќе се осети дека не е веќе време да лажи и ќе каже вистината. Знаеш, се врти тркалото. Да, и тоа што е карактеристично во не може да се избегнат тоа и да се каже дека нашава држава во моментов е меѓународно изолирана. Предходно споменав тедни снимки што се пуштаат така наречени бомби. Ние во меѓувреме последниве 4 години слушнавме и други снимки. Тоа да руски пранкери му се јавуваат на нашиот премиер. Да. Он да кажува податоци кои што се класифицирани од НАТО. И некако... Нашата извршна власт, нашиот премиер, председател, конкретно од кога се случи предметот рекет, наваму, аферата рекет, немаат контакт со нашите меѓународни партнери. Ние имавме случај кога премиерот Заев објави слика која што видовме после на видео, ја направи Никола Димитров, каде што Заев има цел цитат како разговара со Доналд Трамп, тогашниот председател на САД. А ние гледаме дека они само формално се поздравуваат, тоа трае половина секунда и тука завршува. Како успеавме да стигнеме ние за 4 години да бидеме да служиме за подсмев? Па, ние немаме амбасадор ни во Вашингтон, ни во Обединети нации, немаме ни Москва, ни Пекинг, немаме ни во Софија, немаме ни во Белград. Види, успеавме затоа што бака неколку фактори според мене се тука важни. Првиот што нели, владата на ВМРО имаше долгогодишна власт, што за некои луѓе е причина сама по себе да бидат незадоволни затоа што е ВМРО на власт. Втор момент. Друга група на луѓе, па секогаш се трудат преку критика, нели, така вика, да подобруваме работата на власта и ќе бидеме гласни, ќе се бориме секој од своји причини, од најразлични, од најразличен вид против таа власт и ќе тргнеме чисто затоа што ете, е здраво да се менува власта. Има такви луѓе кои што тврдат дека во млади демократии како Македонија честата промена на власта исто така многу добра. При тоа занемарувајќи ги мислам, истакнувајќи ги работите што ги сметаат како нивни, занемарувајќи ги другите факти околу работата на една власт, како не знам, 6 некој место на листата на Transparency International перцепција на корупција, денеска сме 111. И сме хибриден режим. Има, да. Но, еве, си останавме хибриден режим, бидејќи таква оцена ни дадоа и пред некоја година. Тука во, нели, да бидеме чесни кон тоа
кон тој критериум не се помрнало ништо. Но друг важен фактор е што бевме предмет на една операција од силни фактори во и вон земјата, која што требаше да заврши со промена на уставното име од геополитички причини. И тоа веројатно проценија луѓето дека по начин по кој што Грција ќе е најсрекната држава, нели во еден компромис треба да има две срекни држави, тие реши дека Грција само ќе усрекат за си ги остварат своите цели. И се, за мене не е нелегитимно секоја држава се бори за своите интереси. Напротив, ама под тоа секоја држава и Македонија треба да се бори за своите интереси да направи една добра проценка. Како се бориме, кога да, еве, ние променивме има, влеговме во НАТО. Ние сме во НАТО, еве, славевме една година пред две недели, ние си уште немаме официри таму, ние немаме представници таму. Не само тоа, дали имаме ние таму представници или не, за мене не е толку битно. Побитно е да се подсетиме едноставно дека НАТО нема да ни ги рани децата, како што некој тврдеше кога го промовираше референдумот. Што ако сме во НАТО, кога во влада е Зоран Заев? Што ако сме во НАТО, кога Шекеринска седи на тајни кафе средби со Катица Анева и Боки 13? Што ако сме во НАТО, кога Драги Рашковски до вчера беше во влада и веројатно под така, инспирација од некои други луѓе дојде до тоа тој да има некакво обвинение, инаку глатко ќе си го заштите. Што ако сме во НАТО, кога Ден Дончев е во Австралија? Македонија е во НАТО, Ден е во Австралија. На снимка со туце пари пика во торба. Што ако сме во НАТО, кога Лјупче улови путер како борба против корупција? Што ако сме во НАТО, кога премиер не толерира јавен пркос кон неговиот збор? Бидејќи нашиот премиер е сезнател од најдобриот, најпаметниот, најнај човек на свет и било голем пркос што неговиот инспектор Стојко решил јавно да го критикува. Јас не навивам за никого во приказната, ама го гледам делот кај што јавно премиерот вели дека мора да биде санкционирано тоа што него слуша зборот на премиерот. И покажува пркос. Па замисли како тогаш е односот на тој човек со таква мок кон оние кои што му пркосат на друг начин и јавно тоа го прават, но не му се вработени. Тој директоров ке го брка бидејќи му противречил нешто, замисли што се случува во други ситуации и моменти. Што ако сме во НАТО? Што ако сме во НАТО? Кога сме 111 на листа на корупција? Сакам да кажам при тоа, не дека не треба да сме во НАТО или треба да сме во НАТО. За мене е добро ние да сме во воен сојуз кој што ќе гарантира територијален безбедносен интегритет на Македонија. Нешто што зашто ние самите не сме способни. Меѓутоа, па сега не сме способни ако Каршина се некоја поголема воена сила. Но ете во сојуз во алијанса тој дале е решен, но тоа не го менува фактот дека за да имаме подобар живот ние мора дома да си ја завршиме домашната задача. Но тоа беше факт и пред промена на име и пред доаѓање на СДСМ, со истите аргументи можеше да зборувам. Бидејќи и самото отварање еве на преговори за ЕУ, кое што е далеку во веројатно ровер на Марс попрво би стигнал во Македонија произведен, отколку ние да ги почнеме тие преговори, поради подпишувањето од страна на оваа власт на срамниот одвратен договор, по однос на историските клаузули вклучени во него со Бугарија. Но еве и да се случи чудо и да ги отвориме преговорите со Европска унија, ако ние отвораме и тендерчиња на, не знам, 16 милиони евра за софтвер во рокот 3 месеци за лиценцирање софтвер, тогаш не ти вреди што ти си ги отворил преговорите и одма ќе ти ги затворат во првиот момент кога ќе им дадеш причина да го направат тоа. А ако си ваква власт, нема ти ги затворат, ке те вратат на почеток. А ако си ваква власт, веројатно во неделата има по 5 причини за прекин на преговорите со ЕУ од страна на ЕУ, нели, во една најхипотетичка ситуација. Сума сумарум, влегувањето во НАТО и во ЕУ, освен што беше остварување на
пардон, лигувањето во НАТО и приказната за ЕУ, освен што беше остварување на туги стратешки цели првенствено, бидејќи не може да се наши стратешки цели по цена на промена на име на држава, беше уште една од оние низа на приказни лаги, некакви фабули кои што завршуваат неславно од страна на оваа власт. Тие фестивал правеа за влезот во НАТО со цел деме ке веќе окренеме моралот на луѓето и НАТО ке одживеат као не знам шо. Невидени циркузи се случија изминати ве години. Еве, што ако сме во НАТО, ако правиме фестивали дека сме во НАТО? Разбираш? Во меѓувреме, во последниот период, мислам дека ескалираше неспособноста, ескалираше онака, знаеш, кога ќе се преполни шолјата, еве да кажеме шолја за кафе, и однези ќе почне да тече кафето, и кафето ќе се излева на сите страни, и ќе мириса лошо кафето од шолјата. И тоа се случува во последниот период, мислам, човек не може да ги пофати сите скандалозни ситуации, не може да ги пофати. И во еден таков момент, било кој ресор да земеме образование со тие сулуди идеи, ова се последните, само ги кажем предходните, ако во 3 саата нема да фатиме од 1 јануар 2021 година до денес. Но ево, во образование се укинување на нели учебници, дигитални учебници кај сме правиле. Земјоделие, тоа е, како ви кажам, уште една тажна приказна за одреден дел од земјоделците кои што цела година ќе работат, еве, не знам, тутуно да земе на пример, и после ќе те рекетираат, ќе те оценуваат откупувачи трудот да си го фрлиш, да продаваш кило тутун за помала сума од една кутија цигари. За МВР, што попрво човек да каже, а да не се подрасплаче до ниво да странски служби оперираат во нашата земја и за тоа го известуваат нашето МВР 10 минути пред апсење за да не протече информацијата. Како што протекле некои други информации, после нели ќе бараме луѓе со потерници и така. Да, ама што очекувате вие друго, ако еве конкретно земеме, имаше интересна приписка помеѓу министерот за здравство Венко Филипче, председателот Стево Пендаровски, тука се вклучи и премиерот Зоран Заев, каде што откриваат кој кога каде и зошто се јавувал за вакцини. Работи што се класифицирани, треба да видат и како државна тајна и како деловна тајна. Нешто работите треба да се класифицирани, туку нивниот таков разговор треба да е класифициран. Мене не ме интересира. Тоа не се случува на социјална мрежа. Мене не ме интересира што тие имаат двајца да си кажат меѓу себе. Мене ме интересира да имаме вакцини. Затоа што колку повеќе вакцини имаме, толку помалку смртни случаи ќе имаме. Патем во Израел број на смртни случаи вчера од COVID-19 е нула. Нула. Британија 34 пати поголема од Македонија, имаше во еден период неодамна изброј на смртни случаи со Македонија. Британија. Значи, мене не ме интересира што тие си мислат еден за друг, дали се сака, дали не се сака, дали им пречи амбицијата на другиот, дали му пречи амбицијата на другиот на едниот од нив или обратно. Навистина не ме интересира. Тие луѓе биле на состанок 2-3 сати на тој совет за безбедност и после состанокот излегуваат и јавно се расправаат еден со друг. Во една, во две, во три епизоди. Не дека нешто случајно на едниот му излетало, па другиот му вратил и тука тоа завршило. Него се надмудруваат со помош на медиуми. А држале состанок за тоа. Платени со пари од нас, така? Земаат плата од нас. Мислите, да се... ние сите плакаме цената. Имаме... Така е. Така да, што ако сме во НАТО, кога председателот и министер се расправаат како... Да не употребам никаква компарација. Да, Монти Пајтон тоа во скеч би го направили. Тоа е, еве, најблаго да кажам, прегрда слика за државата, која што не смее никогаш да се повтори. Мене ми е најважно во моментов не да сега ќе ги кинеме главите на Стево и на Пендаровски, на Венко Филипче. Не, најважно ми е во моментов, искрено ти викам, вакцини да се најдат. Да се вакцинираат луѓе. После еве ќе утврдуваме одговорност. Ако имаат капацитет да набават навистина вакцини, само да тумиве се одложуваат. Но ако немаат, честно ја кажам, не можеме луѓе, да јас ќе се повлечам, нека дојде некој друг и нека заврши работата. Во светот имало и такви случаи.
Во Австрија се повлече министерот за здравство, дојде друг. Бидејќи не е најважна фотелјата, не се најважни привилегиите. Најважно е да се заврши работата и да се куртулат луѓе од оваа пандемија. Но страшно е ако некој помисли дека е најдобриот за одредена работа во држава. Не постои таков човек. Секојаш од некој ќе има некој кој што е подобар во обавувањето на таа работа. И секој кој што ќе помисли дека е најдобриот, како што, например, премиерот веројатно мисли дека едино тој може да ја избави земјата на правиот пат, дека тој треба да се јавува на граничари да пропуштаат луѓе во време на полициски час, дека, знаеш, тоа се сериозни симптоми за нечи однесување. Сериозно лоши. Кој што лошо ќе се одразат по сите нас. Колку подолго трае оваа состојба. Бидејќи, ако некој мисли дека после мене потоп треба да се случи или без мене ова сето ќе пропадне, како, времето ќе докаже дека тоа нема да е така. Меѓутоа, времето потрошено во такво размислување е на штета на цела држава. Конкретно, навистина, луѓе губат животи затоа што немаме вакцин. Ти благодарам, Богдан. Помина времето. Помина времето, пробивме време, сакав да разговараме повеќе теми, меѓутоа, сепак добро и да се одвои време, одвоивме повеќе време да дискутираме за друга работа, за луѓе кои што се осудени за нешто што не се. Темата е актуелна, со другите теми и сите медиуми се бават. Секој ден ја сакав да го, мислам, не планирав да ти злоупотребам времето, но да го искористиме овој моментум на оние на кои што не им е јасно зашто вчера имаше над 30.000 луѓе, да им стане јасно што тие луѓе сватиле и видели. Точно така. Бидејќи, ако не беше пандемија, ќе имаше сигурно 60-70.000 луѓе. И еден ден ќе нема пандемија. И така. Те благодарам многу. Ке се случи големо излевање на енергијата на народот преку на демократски начин, преку протести. Искрено се надевам и верувам во тоа. Ти благодарам уште еднаш за одвоеното време. Фала на поконата и поздрав за сите слушатели на Радио Лидер. Вие го следавте најновото издание на емисијата Филибастер. Наш вечерашен гостин беше Богдан Илиевски. Имајте убава вечер.